Македонија цели да ги исполни европските стандарди за заштита на животната средина како врвен приоритет и придобивка за здравјето и квалитетот на живот на граѓаните. Сакам да изразам благодарност од граѓаните на Струмица и Струмичкиот регион и од граѓаните на Република Македонија до граѓаните на земјите членки на Европската Унија, кои што оделија буквално од својот џеп преку европските фондови и овозможија Струмица да го има денеска ова капитално здание. Дами и господа, време е да осигураме дека со нашите водни ресурси се управува на добар начин и да ги заштитиме за идните генерации. Ова ќе бара време и труд, но можам да ве уверам дека Европска Унија ќе биде на ваша страна и ќе ви помогне во остварувањето на амбициозните цели утврдени во Директивата за води.